Во минатото бевте на многу важни водечки позиции, стапивте на функцијата министер за одбрана пред неполна година. Многу процеси се раздвижија, меѓутоа сме на само 3 месеци од самитот на НАТО кој ќе се одржи во Брисел. Нема да ве прашам многу што наследивте, меѓутоа ме интересираат повеќе вашите очекувања, па дури предизвиците кои не очекуваат и вашите секојдневни обврски и како министер за одбрана на Република Македонија, меѓутоа и како подпредседател на владата на Република Македонија. Повелате. Добар ден, благодарам на поканата и на заедничката организација. Сакам да го поздравам присуството и на многу колеги, многу представници на воениот дел, но и на академскиот свет и особено студентите. Ние ќе се мачиме да се прилагодуваме на НАТО, но таа генерација треба да живее како дел од НАТО алијансата и затоа важно е на овие теми да дискутираме отворено, да дискутираме со аргументи, да дискутираме со податоци и преку податоците и преку аргументите да се трудиме да ја избришеме маглата од лажни вести, дезинформации и стравови кои што по потреба се ставаат на максимум. Јас сакав денеска како вовед да говорам, да се обидам да давам одговор на две прашања. Зошто сакаме да бидеме членка на НАТО? И второ, зошто можеме да бидеме членка на НАТО? Затоа што не е само целта ние да ја донесеме вистинската одлука. Целта е да ги убедиме земјите членки на НАТО дека и тие можат да донесат вистинска одлука за Македонија, за регионот и за колективната безбедност. Имаше еден период кога воопшто не требаше да дискутираме многу зошто ни треба членството во НАТО. Беше јасно дека е тоа консензуална определба на граѓаните, на политичките партии, изразена од 92 година во Собранието на Република Македонија. Меѓутоа, од време на време не е лошо да се подсетуваме и да кажеме дека Македонија сака да биде членка на НАТО алијансата, бидејќи НАТО алијансата е еден од најуспешните сојузи во историјата на човештвото. Половина од светската економска моќ е НАТО. Половина од воената моќ е исто така НАТО. Воената моќ не значи дека алијансата има капацитет за напад, но значи дека има моќ која што и гарантира колективна безбедност и колективна одбрана. Македонија сака да биде членка во НАТО и од други причини. Ако ги погледнете листата на земји со највисок квалитет на живот, по различни основи, ќе видите дека од првите 10 во секоја листа, 8 се членки на НАТО. Една е партнер на НАТО, а една е обкружена со земји членки на НАТО, Швајцарија. И тоа покажува зошто граѓаните, дури кои многу не се занимаваат со прашањата на одбрана, инстинктивно велат да, на земја како Македонија, со минато, со предизвици, со ризици кои што ги почувствува на собствена кожа, НАТО и е шанса плюс да развива економија релаксирана од безбедностни ризици. Дури и оние кои што го критикуваат членството во НАТО, кога ќе избера додат да студираат, заминуваат во земји членки на НАТО. Дури и оние кои сега, еве, актуелни се со истите тие критики, имаат деца и најблиски кои заминуваат во земји членки на НАТО. Така што Македонија собра 2 и 2. И тоа многу одамна. И заклучи дека во овој регион, со овие предизвици, со ризиците кои што ги почувствува на собствената кожа, една од гаранциите, една од дополнителните предности кои што ќе гарантира нејзината безбедност и ќе ја овозможи економски раст, е членството во НАТО. Второто прашање е подеднакво важно. Зошто Македонија заслужува и може да биде земја членка на НАТО? Денеска го обележуваме денот кога е подпишан Вашингтонскиот договор, во кој што е дефинирано меѓу останатото дека секоја земја членка која што може да придонесе на колективната безбедност и која што ги споделува истите вредности, владење на право, демократија, слобода, може да стане членка. И ние
долги години живеевме со тоа дека ги исполнуваме критериумите, се додека на еден од последните состаноци не ја добивме опомената дека во делот на основните права и основните слободи, демократија, владење на право, медиуми, поделба на власта, Македонија веќе има проблеми. И мислам дека она што е многу важно е дека во изминативе, еве, не цели 10 месеци, покажавме дека демократското ткиво во Македонија не било изгубено. Денеска, ако вклучите телевизор, во најголем број случаи нема да чуете пропаганда. Особено не пропаганда во полза на власта. Ке чуете гласна критика кон оние кои имаат одговорност. Денеска, ако погледнете што се случува во правосудството, ке видите дека предизвиците постојат, меѓутоа дека политичарите веќе не се над законот. Кога ќе видите дебати, ќе видите дека власта не бега од дискусија и спротиставување на аргументи. Кога ќе кликнете на нашите веб-сајти, ќе видите дека власта не ги крие податоците. Туку воведува политика на транспарентно работење, дури и во една тајновита прилично институција, како што е Министерството за одбрана. Е тоа се тие промени кои што Македонија ја прават сега поамбициозна. И тоа се оние промени кои што ги споделуваме со сојузниците за да ја побараме нивната поддршка и пред самитот. НАТО е алијанса која што може би на почетокот била организирана како резултат на страф од политички воен противник. Меѓутоа, потоа се трансформираше како воен политички сојуз базиран на вредности. Ако не ги споделуваме тие вредности, нема да го делиме тоа друштво. И затоа, она што беше за сите нас важно е да ги чуеме зборовите и на генералниот секретар во Собранието на Република Македонија, кој што кажа дека сојузниците се импресионирани од реформите кои што Македонија ги правеше и се уште ги прави. Ние во делот на одбраната имаме и еден пакет кој што е уште посложен. Како да обезбедиме подобро финансирање, поефикасно трошење на ресурсите и како да обезбедиме армија која што ќе гарантира не само безбедноста на Македонија, туку која што ќе придонесува и кон колективната безбедност. И навистина е чудно кога ќе чуете па и овие денови предходно дека знаете ние немаме не се чувствуваме загрозени од нашите соседи, зошто ние би финансирале дури и армија, има и такви некои тези. Денеска ризиците се променети, но безбедноста е повторно на врвот на приоритетите. И затоа истите луѓе кои денеска ќе велат не ни требаат пари за безбедност и за одбрана, први ќе очекуваат армијата да дојде да не спасува од сите можни ризици, вклучително и од природни катастрофи, од мигрантски кризи, од сето она што на крај, ако го изгубиме, се друго ни паѓа во вода. И затоа се придружувам и на апелот на Стево, овдека се представници на, речиси, сите земји членки на НАТО Алијансата. Ние покажавме дека Македонија е свесна, дека прво сама мора да ги решава своите проблеми и да ги покрива своите и да ги решава и да ги надградува своите слабости. Меѓутоа, моментот е сега кога и ние можеме заради резултатите кои што ги постигнавме да ја побараме и вашата поддршка за Македонија да продолжи да придонесува кон безбедноста во регионот, бидејќи видовме неколку пати досега дека безбедноста на Балканот е и безбедност на Европа, а безбедноста на Европа беше почетокот на НАТО алијансата. Ви благодарам.